Нема дополнителни превентивни мерки, изјави денеска на пресконференција портпаролот на Комисијата за заразни болести доктор Златко Мехмедовиќ. Македонија, согласно статистиката, сѐ уште е во така наречената зелена зона. Епидемиолошката состојба, согласно сите параметри кои што ги имаме, а најважните се бројот на хоспитализирани, бројот на слободни болнички кревети и бројот на починати, сѐ уште не става во зелената зона. Хоспитализацијата во моментот на клиниката за инфективни болести е само за 16 пациенти како метода применета. Имаме девет пациенти кои што се на кислородна поддршка и сметаме дека системот сѐ уште има голем простор за тој дел да се пополни, да се дадат услуги во делот на хоспитална грижа на пациентите. Најважно е да се фокусираме, како што кажав, на примарниот здравствен систем и тоа сега го правиме преку отварање на ковид амбулантите. И покрај сегашната состојба, од комисијата не ја исклучуваат можноста од натамошен раст на бројката на заболени, но со таа разлика што ефективноста на вирусот не е доволно силна за поакутни компликации кај заболените. Ние знаеме дека трансмисијата на вирусот е висока. Меѓутоа, знаеме и во исто време дека не предизвикува многу често тешка клиничка форма на болеста и не ги преполнува болниците. Значи, очекуваме да имаме висок број на позитивни случаи, меѓутоа не очекуваме да имаме луѓе кои што ќе имаат сериозна симптоматологија и ќе завршат во болници. За последните 24 часа регистрирани заболени во регионот се 34 лица, од кои во Штип 22, Кочани шест, Берово три и по еден заболен во Виница, Пехчево и Пробиштип.